Почитувани колеги, ќе се обидам да бидам кратка. Голем број на работи ги кажа и колегите кои што дискутираа и пред мене. Имено на дневен ред е предлог законот за изменување и дополнување на законот за пензиско и инвалидско осигурување, каде што се уредуваат бодовите и се усогласуваат со законот за минимална плата и законот за административни службеници. И навидум станува навидум кога ќе го погледнете ова законско решение, ќе кажете дека е дел од онаа легислатива која што парламентарното мнозинство и владата вели дека со овие законски решенија помагаат на граѓаните во нивното живење. Но дали е тоа баш така? Ако го видите датумот на носење на ова законско праќање на ова законско решение во собрание и денешниот датум, ќе видите дека постои временски период од речиси цела една година. Речиси цела една година патува законско решение за покачување на најмалите плати. Се работи тука за вработени во фондот за пензиско и инвалидско осигурување и за покачување на нивните бодови, што ќе каже, што кажува се. Колку ова парламентарно мнозинство и поготово колку оваа влада се грижи за граѓаните. Ова кажува се. 12.2 е пуштено ова законско решение во собранието. И сега ако некој сака да реплицира па да ми каже дека тоа е заради опозицијата која што блокира, не, тоа не е точно, овие законски решенија сме ги гласале и сме ги поддржале, но каде е основниот проблем? Сега ќе ви кажам. Кога го носевме законот за минимална плата, ние како опозиција имавме само еден амандман и предложивме скалесто покачување на сите плати секаде во сите сектори, за да не ни се случуваат носење на вакви законски решенија кои што согласно членот 52 од Уставот на Република Македонија се практично и ретроактивни, не велам дека се противуставни, има таму еден дел каде што вели дека може да бидат и ретроактивни, но ако тогаш и наетот на ова парламентарно мнозинство не беше толку големо и да го прифаташе единствениот амандман на нас, на опозицијата, кога рековме, дајте луѓе, да ги зголемиме скалесто сите плати, да не се случуваат протести, како што се случуваат секаде во секој сектор, да ги качиме платите на сите, затоа што реално, кога, знаете и сами, представникот на Министерството знае, кога на хигиеничарките во градинките им се покачи платата, нормално гласот го крена негувателките и сите останати во градинките. Па тогаш се носат закони. Се ова ќе беше спречено. Ако тогаш го усвоевте, ако гледавте напред, нели вие како визионери, како не знам европски настроени. А што се случува во меѓувреме? Во меѓувреме за таа една година имате 17,2 чинам, па и до 20 стигна процентот на инфлација и овие пари кои што се уште не им се дадени на фондот, на стручните лица во фондот кои што треба да ги земат овие пари, се изедени. Па ќе ми кажувате потребно, немојте потрошувачката кошничка, ја осеќаат граѓаните, излезете сега надвор од собрание, ќе ви кажат. Не ми беше тоа, значи сакам да ви кажам, колеги, кога ќе имате конструктивен предлог од страна на опозицијата, треба да го прифатите за да не носиме парцијални законски решенија во различни области. Ова е дел сега труд и социјала. Сме имале и ќе имаме сега и за останатите области. А во меѓувреме инфлацијата галопира. Па ќе ги слушаме и гледаме на телевизија како купуваат смешни, се копираат некакви дамнешни сценарија, левот колку бил покачен, а цените отидоа на плафон. Па ќе се правдаат дека имало војна во Украина. При за Албанија има војна во Украина. Знаете колку е таму инфлацијата?
8%. Па и за Косово има војна во Украина, па знаете колку е тамо инфлацијата? Мислам дека некаде 12%. Само за нас има војна во Украина. И што со овие пари на луѓето што ќе ги дадете? А се уште не се дадени. И не знам и дали представникот на владата треба да каже дали за оваа година овие луѓе земале плата согласно минималната плата по качувањето или не? Очигледно не, затоа што нема да е законски. Да се вратам на она што го каже колегата Здравко Трајанов во последниот ревизорски извештај на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Тоа е огромна тема. Огромен скандал, ама знаете како? Од низата на скандали кои што секојдневно се продуцираат, па дури и по неколку дневно, не можеме да ги пофатиме ниту ние, ниту новинарите, ниту јавноста. Еден скандал трае еден ден, затоа што го покрива другиот ден нови скандали. Знаете ли што значи ревизорскиот извештај што го направи државниот ревизор во Фондот за пензиско? Не знам дали се сеќавате, почитувани колеги, често пати одговорница сум го спомнувала муабетот на поранешната министерка за труд и социјална политика Мила Царовска, кога излезе и кажа дека Фондот за пензиско и инвалидско осигурување има дупка од 500 милиони евра. Тој муабет го заборавивте, а и нејзе ја замолчеа многу бргу. Никогаш после тоа не спомна. Сега државниот ревизор вели дека огромна е таа дупка, дека се исплаќале незаконски пензии. Кога тоа ќе го разгледуваме? Дали представникот на Министерството што е тука присутен може сега да ни каже, ќе рече можеби председателот имате институт претемнички прашања, да ќе се согласам, но еве, тоа е тука, може да ни каже сега веднаш. Превзема ли Министерството за труд и социјална политика некакви чекори по однос на тој катастрофален ревизорски извештај? А ние тука ќе зборуваме за 500 или 1000 денари што треба да им ги дадеме после една година на вработените во пензиско и инвалидско осигурување. Значи, поентата ми е јасна. Треба од сега да знаете дека кога опозицијата а не само да велите блокира, не. Кога ви предлагаме конструктивен амандман, да го прифатите и да знаете дека тоа за општо добро, за доброто на граѓаните, не може на некого да му покачите, а на некого не. И тоа се гледа сега по улиците. Си ги бараат правата, нормално е дека ќе си ги бараат правата луѓето. Секое работно место има собствена одговорност и позиција. И ќе носиме сега парцијални закони, наместо тогаш да усвоевте еден амандман и да немаше никакви проблеми. Се надевам дека и очекувам представникот на владата кој што е тука дека ќе ни даде некакво образложение по однос на ревизорскиот извештај, бидејќи гледано години нанапред, ова може да представува сериозен проблем во делот на исплаќање на пензиите. Сериозен проблем. Не е поентата само да станете и да се пофалите популистички. Покачивме, не знам, 200 денари, 500 денари, 800 денари пензија. Дали им се сигурни и дали се стабилни пензиите во пензискиот фонд? Тоа е големо прашање. Државниот ревизор, согласно извештајот што го има направено, не кажува светла иднина на овој фонд. Дали е покренавте ли некаква внатрешна истрага вие како министерство, како надлежни за овој случај? Многу голем број на прашања кои се легитимно ни се наметнуваат и на нас како опозиција, а треба и вас да ве засега како парламентарно мнозинство, затоа што сите ние дома, мислам, имаме и пензионери, луѓето работат, честно си ги плаќаат своите и даноци и придонеси за утре да дочекаат пензија. Дали е ова воопшто нелегитимно е прашањето, дали е вистина. Вистина е секако затоа што доаѓа од една кредибилна државна институција. Туку што превзема владата по однос на ова прашање. Значи, ние го поддржуваме ова законско решение. Нашите забелешки се по однос на вашето немање на визија и решавање на проблемите парцијално. Благодарам.